Светски познатиот актер Орландо Блум утрово се појави на прифатниот транзитен центар во Гевгелија да ги посети мигрантите кои секојдневно транзитираат од тука. Како амбасадор на добрата волја, при хуманитарната организација УНИЦЕФ од рано утрово разговараше за тешкиот пат по кој се движат мигрантите, нивните цели за напуштањето на своите домови, како и за своите идни цели. Официјална изјава не даде пред камерите, но својата посета комплетно ја посвети на средбата со мигрантите, како и разговор со хуманитарците кои се секојдневно таму, даваат сѐ од себе за похуман третман на овие луѓе. Некои од мигрантите го препознаа, но некои, а најмногу децата, не знаеа за кој актер станува збор. Токму децата вчера ги имало во најголем број регистрирани во кампот, дури 465. Во текот на вчерашниот ден, полициските службеници од Одделението за азил не примиле ново барање. Бројот и понатаму останува 50. Од нив најголем број се државјани на Сирија, а од кои деца се 10. Останатите барања за азил се од државјани на Пакистан, Авганистан, Мароко, Алжир и Ирак. Мобилните тимови на Црвениот крст вчера во Гевгелија и Табановце укажале прва помош на 986 бегалци и мигранти. Поделиле околу 4500 шишиња вода, 700 кабаници и ќебиња, неколку пакети со храна, како и пелени и средства за хигиена за бебиња и деца.